Вечерта бе преди комуникација со сите народи и народности што се овдека дојдени за подршка на овој фронт во борба за ослободување на македонскиот народ, на албанскиот народ и сите народи и народности кои живеат во Република Македонија. Бевме во друштво, значи како една нација да сме. Со сите овие нации цела ноќ бевме во друштво и разговаравме кога и што побргу да се замине господинот Плевски. Вечерта овде се разговараше во главном едно, да се оди Груевски и неговата тајфа, да го ослободат македонското население од узурпацијата и лоповлукот на огромните милиони, не милиони, милиарди евра кои што се одлија настрана. Очекуваме брза разврска, брзо одење. Веруваме, по моја проценка, ја им давам недела дена. Тука не ти е ни демократска држава, ни ти е комунистичка, ни феодалистичка. Овој нашиот премиер мисли дека во ево античко време, во Римско царство, дека оне, како оние римските сенатори, батијати, се оние такви, а ми е граѓаните робови гладиатори. Како Куманово, мисла дека прават, како ти кажам, сенариот, двајца барони, како Алиамети и Груевски, ги тера своите гладиатори да се борат таму за нивни лични богатства или интереси. А ние не сме робови, да бевме, и ние сме робови на овој систем сега што живеме. Е затоа, докога не се ослободуваме, вака ќе седиме.